10 спонтани абортуси и уште исто толку инвитро обиди не ја скршија волјата на 61-годишна скопјанка, која вчера стана највозрасната родилка во Македонија. Таа роди здраво машко бебе, малиот Петар тежи 2 килограми и 350 грама, а породувањето беше извршено на Скопска гинекологија. Директорката Ирена Алексиоска Папестиев порача дека за медицината повеќе не постојат граници, а случајот со 61-годишната родилка е доказ за тоа. Во светот на медицината не постојат повеќе граници и дека медицината во Македонија може да се мери со онаа во светски граници. Добила инвитро третман во нашата држава, цела бременост и била следена во нашата држава и раѓањето е завршено на Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство. 61-годишната мајка имала замрзната јајце клетка, а во текот на бременоста, која била контролирана, и се појавил висок притисок и шеќер, но сѐ поминало во најдобар ред. Денеска и мајката и бебето во добра општа состојба, одлична општа состојба, ги испративме дома. Нејзиниот сопруг е 65 годишен, само што отишол во пензија и кажа нема да има проблем кој да го чува детето. Жената херој, како што ја нарече директорката на ГАК, била породена со царски рез во 36-та недела од бременоста. Таа претходно имала богато минато со гинеколошко-акушерски зафати. Врз неа биле извршени три интервенции, од кои две во Белград.